Она што е сега карактеристично и за Иво Јанчев и за Дарко Ашанин, веднаш после атентатот, прво загинува, односно врши самоубиство Иво Јанчев во хотел во Софија, а 3 години после атентатот, во 1998 година, во близина на својот ресторан Колосеум или Легец, ја не знам точно кој беше, е застрелан и усмртен. Овој Дарко Ашанин. Ашанин. Лицето што е исклучително слично со фотороботите и за кој сметаме дека, односно дека го има набавено Ами 8-то според изјавите на сведокот и описот на фотороботот. Третата фотографија е всушност, не е фоторобот, туку е ликот на Дарко Ашанин. Ликот на Дарко Ашанин, овдека конкретно ја гледате фотографијата, мислам дека од неговиот некролог. А зашто ја споменувам 98 година и ликвидирањето на Ашанин? Во таа година загинуваат уште тројца припадници, би рекол, на подземјето, кои во предистражните постапки се приведувани во МВР и распитувани, односно задржувани и до 72 часа.